Пријавата за упис на основање во Централниот регистар, согласно Законот за едношалтерски систем за водење на трговскиот регистар и регистарот на други правни лица, се поднесува преку системот за е-регистрација. Категоријата регистрационен агент, согласно овој закон, има овластување адвокатите, сметководителите и сите оние кои што ќе добијат овластување регистрационен агент и спаѓаат во овие категории, имаат овластување да поднесат преку системот за е-регистрација пријава за упис на основање. Односно, регистрационите агенти се поделени во две групи: адвокати и сметководители. Сметководителите и адвокатите како регистрациони агенти имаат овластување да поднесат пријава за упис на основање, а додека пак адвокатите за основање, бришење и промени во системот за е-регистрација. Овластувањето регистрационен агент се добива на едноставен начин од страна на Централниот регистар со приложување на неколку прилози. И тоа, лиценцата за вршење на адвокатска или сметководствена дејност, изјава за заштита на личните податоци и договорот кој што може да се симне од веб страницата на Централниот регистар и да се поднесат до некој од канцелариите на Централниот регистар.